Остана уште нецели 4 дена за представување на кандидатите за градоначалници. Долгата изборна кампања влегува во завршницата и партиите се растрчани за да ги уверуваат гласачите дека внедела на 2 ноември треба токму нив да им го дадат гласот. Покрај многуте ветувања, како наближува денот до изборниот молк, така се заострува и реториката меѓу партиите. Токму ваквите препукувања и најмногу не им се допаѓаат на граѓаните. Помислете на тоа дека и по изборите треба земјата да функционира здружено. Нели самите велите дека сакате заедништво, а ваму со кавги и подметнувања токму тоа го растурате. Е една од многуте реакции на социјалните мрежи. Можат ли партиите да се надминат себе си, останува да се види. Сите вие кои ја следите и ја поддржувате оваа кампања, да почнете да агитирате помеѓу вашите најблиски. Многу луѓе не ја знаат уште приказната за ова наше движење. Затоа, вие кои ги знаете пораките и целите на се ова, разговарајте со вашите најблиски за да ја прошириме пораката и заедно да славиме победа. Вака им се обрати на граѓаните кандидатот за градоначалник од Левица за град Скопје, Амар Мециновиќ. Тој додаде дека заедно со неговиот тим и со сите луѓе кои им се приклучија, ги пренесуваат пораките буквално до секој скопјанец. Тие веруваат дека конечно под водство на Амар ќе се случат промени за поквалитетен живот на сите генерации скопјани, со достоинствени услови за живот на секој жител на град Скопје. Кандидатот за градоначалник на град Скопје од ВМРО ДПМН Орце Ѓорѓиевски вели дека во моментов главниот град е во најлоша состојба досега. Според него, сите проблеми можат да се решат со добра организација. Тврдам дека во првите 72 часа градот ќе биде исчистен и ќе се направи една голема генералка. Само е потребна координација и организација, вели Ѓорѓиевски и додава: во изминатите 4 години не сме имале координативен состанок со градот Скопје. Тоа е недопустливо, без разлика кој на која политичка партија припаѓа. Јас, како председател на ЗЕЛС, мислам дека покажав изминативе години, откако ја водам таа институција, како треба да функционираме сите заедно кога станува збор за интересот на граѓаните, вели Ѓорѓиевски. Во општина Центар ги обновуваме фасадите и ја зголемуваме енергетската ефикасност на зградите. Станарите добиваат субвенции со нови енергетски ефикасни фасади, со што ги намалуваат трошоците за грејење и ладење, а истовремено добиваат современ и уреден изглед на своите згради. Со обновување на фасадите, Центар добива нов, модерен, но и автентичен лик. Ја чуваме старата архитектура и ја уредуваме градската средина. Последниве денови слушаме смешни обиди за манипулација. Истите луѓе кои ја водат општина Карпаш со години, сега се обидуваат да ме прикажат како дел од некакви матни приказни. Јас не ја водам општината, тие ја водат и токму таму лежи проблемот. Денес Карпаш е заробен од истите интереси што ја претворија секоја зелена површина во градилиште, што ги исполнија улиците со прашина, а буџетот со сомнежи. Тие што денес глумат борци за морал, се истите што потпишаат десетици спорни и нелегални дупови, со кои се уништи ликот на општината. Одиме чекор напред во непосредното одлучување на граѓаните. Воведуваме референдум со посебна платформа на која што секој граѓанин кој што е заинтересиран од соодветната урбана заедница ќе се пријави и ќе одлучува непосредно за работи битни за живењето на граѓаните од тој дел на општината. Во аеродром постојат околу 25.000 домаќинства. Ако некој просек се земе дека 600 денари сите плаќаме во комунална хигиена месечно, тоа се 250.000 евра. Дополнително правните лица кои што функционираат на територија на аеродром, а не е мал бројот на правни лица, уште 100.000 евра најмал се плаќаат во комунална хигиена.
тоа се 350.000 месечно. Годишно тоа се преку 4 милиони евра од аеродром се плаќа према комунална хигиена. Тоа е сериозна сума.